темел на долгогодишни истражувања на разни институции и заводи кои се занимаваат со истражување на човековиот мозок. Утврдуваат дека детскиот мозок најмногу се развива и формира во периодот од 4 до 14 години од животот. Во тој период детскиот мозок најлесно впива и обработува информации. Токму затоа е важно менталната гимнастика да се применува што порано и почесто. Брено Брен програмата што ја спроведува Обштинската организација на Црвениот крст од Охрид е токму во оваа насока, односно во насока на развивање на детскиот мозок. На оваа тема во емисијата «Наша тема» разговараме со Валентина Кузмановска, координатор на програмата и воедно и тренер во Брено Брен програмата на Црвениот крст од Охрид. Добре ни дојдовте. Добре ве најдов. На самиот почеток од разговорот би сакала да се навратиме малку на самите почетоци на воведување на Брено Брен програмата во Охрид во 2010 година. Да, токму програмата Брено Брен во Охрид отпочна 2010 година. Тогаш ги бележиме првите почетоци. Токму во нашиот центар, во нашиот град се одржаа и првите обуки на првите тренери и инструктори. И важиме за прв центар не само во Охрид, во Македонија, туку и пошироко на Балканот. Многу интересна програма. Во самиот почеток бевме вклучени само два тренера. И како што изминуваа годините, од потребата се зголеми бројот и на три. Во догледно време се надевам дека бројката ќе се менува. Така. Еве, споменавме долги години, значи се спроведува програмата, интересна е за децата, корисна е за децата. На што точно се темели оваа програма? Оваа програма се темели на две методологии: неуролингвистичкото програмирање и абакус ментална аритметика. Во основа на самата програма е земена математиката како област, како наука, која што овозможува симултан, да речам, целосен пристап на информации, затоа што е запазено и аудитивното, и кинестетичкото, и визуелното. Самиот тренер на часовите ги пласира информациите, демонстрирајќи ги сите овие три можни начини, а детето си ја прима информацијата онака според како е дали е аудитивец, кинестетичар или визуелец. Брено Брен програмата спомена во самата најава може да ја посетува деца кои што се на возраст од 4 до 14 години, возрастната граница тука се движи. Да, почнуваме некаде од 4 годишна возраст до 14 година. Најголем е интересот кај децата од 5, 5,5 години, една година пред почеток на учебната, да речам поточно, на нивното образование во прво деление. И групите во главно ни се најголеми во тој период. Она што го кажавте во најавата, да, токму во овој период најмногу се делува на оној неискористен мозечен потенцијал, кој што на самите часови од Брено Брен со примена на најразлични методи и техники се работи токму на развивање на двете мозочни хемисфери, а јас како вештини со кои што се придобивка децата кои ја посетуваат оваа програма, се концентрација, меморија, визуелизација, имагинација, брзина, точност, се потикнуваат креативните способности, самодовербата на мощно високо ниво, фотографската меморија, едноставно вештини кои што не ги употребуваат и користат само во моментот кога ја посетуваат самата програма, туку си ги имаат за во својина и понатаму во животот. Така, овие се вештини кои што ги стекнуваат во, да речеме, училишните сите обврски и задачи таму кои што ги исполнуваат, меѓутоа кои што секако сигурно им користат, нели, во целокупниот, да речеме, нивен живот. Да, во целокупниот нив живот, а во овој период, со оглед на тоа дека тие се опфатени во основно образование, многу им помага во совладување на наставните содржини по сите наставни предмети, додека се опфатени во основното или средното образование и понатамо не можам да говорам затоа што учениците кои што излегле од нашата програма некаде се сега средно образование. Така. А како изгледа еден час од оваа програма? Колку учениците
се заинтересирани и колку учествуваат? А кога родителот ќе го донесе детето, посебно на помала возраст, секогаш кога ќе слушне од наша страна дека часовите се во време трајање блок часови од 120 минути и секогаш ни го поставуваат прашањето, моето дете нема да успе да издржи толка временски период, но ќе се уверат со тек на време дека секое дете успева и тоа како да остане тука и да излезе задоволно, исполнето со различни содржини, затоа што часовите наши се богати со многу активности од секој аспект. Оние, токму таа методологија што ја споменав, имаат можности да решаваат и математика, и англиски јазик, многу групни активности, многу креативни изработки од оригами и ред други активности, значи им летнува времето едноставно со менување на тие активности. Дали тоа значи дека може би дечињата кои што ете почнуваат да ги посетуваат овие брен-о-брен програми, можете, например, да едноставно видите како е дете кон кој предмет или кон која област се развива тој поголем, да речеме, интерес или наклонетост? Значи, во самата работа, со оглед на тоа, значи, ќе го споменам фактот дека веќе 20 деца успешно ја имаат комплетирано програмата, која се состои од 10 нивоа. Ако детето отпочне од со 7-8 годишна возраст, секој ниво трае по 3 месеци и паралелно со тоа, со оние дечиња кои порано ја отпочнуваат програмата, трае 12 нивоа. Првите 4 нивоа се Литл Боб по 4 месеци. Во текот на тие месеци, додека години всушност ке дојде во предвид, додека се тие дел од нашата програма, на вистина, веќе почнува да се издвојуваат афинитетите, нивните наклонетости, интереси, и веќе си се насочуваат, затоа што и самата цел, крајната цел на програмата е да си станат лидери на собствениот живот, да можат со јасно зацртани цели и со изнаоѓање патишта за реализирање на истите. Така, споменавте 10 нивоа, дали тоа значи дека ако едно детенце, например, започне од, споменавме, 4 годишна возраст, треба да ги помине сите нивоа до 10-то ниво, за да ите, речеме, дека е поминал целосната програма на Брено? Да, значи, програмата е целосно завршена, само со комплетирани 10 нивоа. Кај тие реков што се Боб, а тие што се со Литл Боб и 12 комплетирани нивоа и за кога го завршуваат 10-то ниво, си добиваат сертификат не само за завршено 10-то ниво, туку се здобиваат и со сертификати кои се меѓународно признати за комплетирана цела програма Brain-o-Brain. Како течат уписите во текот на една година, согледно тоа што веќе нели од 2010-та нели се спроведуваат и каков е интересот, да речеме, кај дечињата од година во година? Најчесто уписите ги извршуваме во, најавуваме уште од август месец, со почеток на школските години, одиме и ние. Паралелно отпочнуваме некаде или крај на септември или почеток на октомври. Даваме доволно простор за родителите да размислат и да бидат дел од нашата програма. Па од октомври месец стартуваме, веќе сме во тек, стартувавме со новите групи и секогаш оставаме простор веќе 2 години наназад да имаме интерес и во јануарски од февруарски, да речам, уписен рок, кога и тогаш формираме групи со нови ученици. Навистина бројката мош не задоволува. Сега имаме околу 20 нови ученици кои ги сврстивме во 2 групи. Значи, она Боб и Литл Боб. Групата, заради тој индивидуален пристап кој што го бара самата програма, не треба да број повеќе од 15 ученици. Секогаш одиме со помал број на деца заради поефикасност во самата работа и ефективност воедно.
Како успевате ете 15 дечиња да речеме да ги насочите да ве следат на самиот час со оглед на тоа дека се на мала возраст, значи нивното внимание и интерес да се добијат? Со најмалите е најтешко да се работи нормално затоа што доаѓаат сите со различни предзнаења. Предуслов да биде дел од програмата е да ги препознава броевите од 1 до 10 и да може да оствари комуникација со тренерот. Значи, доаѓаците со различни предзнаења, значи, тука им се првите всушност и почетоци на овие деца што доаѓаат со 4,5-5 годишна возраст. Индивидуално. Значи, се работи со секое дете. Реков се, е доста тешко да се работи, но резултатите се највидливи токму кај најмалите и навистина задоволството кога кај дете кое што ништо не знаело предходно, а сега ги гледаш за многу краток временски период, што се е постигнато кај него, навистина резултатите се видливи и така причинуваат да се чувствуваме посебно задоволни од постигнатото. Така. А колку дечиња до сега имаат поминато низ Дренобрен програмата? Па вака, значи некаде околу бројка над 230 деца. А слушнавте наспроти тоа, па бројка од 20 деца кои што е комплетирале програмата, значи не сите деца ја завршуваат истата. Има деца кои што влегле во програмата, значи сепак си бара и доста вежби во поглед на тоа, значи барем минимум 15 минутно секојдневно вежбање од еден час до друг, со оглед на тоа дека часовите се одржуваат една седмично, на што го најавив со време трајање од 2 блок часа, до наредното видување, значи мора секој ден да се прави токму таа гимнастика на мозочето преку конкретно дадени задолженија и извршување на одредени математички операции, пропратени со тие магични зборчиња на англиски јазик. Значи, бројката е таа што поминале, но некаде има, не се пронашле во програмата, има испишување се, но некогаш ме радува фактот што и покрај тоа што малку ќе бидат во нашата програма, резултатите се видливи, посебно тоа го забележуваат нивните родители, па во оваа група сега што ни се новите, имаме најмалку 3-4 деца кои што нивните брачиња или сестричиња посетувале истата програма. Значи, тие ги виделе што се нуди програмата и повторно ни го доверуваат и другото дете, а секој индивидуал одлуката си е негова. Најупорните стигнуваат до целта. Така. А тоа значи дека дечињата си имаат врска и дома со своите родители, значи... Па, во денешно време дечињата навистина се доста ангажирани, значи не ја посетуваат само Брен програмата, одат и на многу други активности, но сепак велам со добра организација има време за се, а токму оваа програма ќе им помогне токму и во тој дел на совладување на англискиот јазик, значи некогаш нема ни потреба толку да се расплинети, затоа што со оваа програма добиваат на едно место многу повеќе работи, што им се важни во животот. Се чини како да низ целата програма некако ми се привлекува дека акцентот се става на математиката и на англискиот јазик? Или... Оно што го кажав, значи, во основа земена математиката, ако во прво време тоа го правиме собирање од земање едноцифрени, па се зголемува двоцифрени, трицифрени броеви, па имаме и множење и делење, како што одиме по нагорни нивоа, значи тие сметковни операции, па имаме собирање од земање децимални броеви, а некаде од петто ниво доста се работи на мултитаскингот, во исто време да извршуваат повеќе активности и да пресметуваат. И навистина мощна, интересна програма. Јас секогаш велам да не го доживуваат нештото како обврска во поглед на тоа како некое задолжение, туку напротив секогаш им кажувам пред да почнат да ги извршуваат домашните задолженија за на училиште, нека се извежбаат една табела, баш ке си го загреат мозочето за многу полесно да си ја извршат и домашната задача.
Значи математиката сепак е во основа. Во прво време одиме со таа алатка Абакус, да подоцна истата ја замениме со ментална картичка и веќе од третото ниво сето тоа го работа дечињата визуелно, не им е потребна никаква алатка. Дел сте и оние дечиња нели кои што да речеме ете најдобро напредуваат во оваа програма, учествувале на повеќе надпревари, имаат освоено бројни награди. Секоја година на национално ниво по пети пат веќе ако се организира таков национален надпревар на ниво на Македонија. Надпреварите најчесто се организираат во Скопје. Секоја се враќаме, секое дете има можност, значи не одиме со одредена група, туку секое дете има право и можност да учествува и да се пријави на тие надпревари, кои се концепирани во два дела. Едниот дел е 3-минутно решавање на тест, кој е адаптиран и направен согласно нивото кое што го поседува детето, а вториот дел е делот наменет за демо презентации, каде што одреден број на центри кои се во Македонија добиваме конкретно задолжение да подготвиме неколку минутна програма каде што ќе покажеме што се може децата толку во тој дел на мултитаскингот да направат. Реков петти поред на национален надпревар, секоја се враќаме со бројни награди. Ова година се вративме плюс и со една плакета, токму наменета за нашиот центар, како најуспешен центар и центар с кој што најмногу се вложил и се заложил досега за ова изминато време, кој имаше карактер не само од национална природа, туку и интернационален карактер, затоа што ни беше врачен токму од одговорното лице, мастер франшизерот за Европа. Досега, да, покрај што ги посетуваме овие надпревари од национален карактер, досега сме биле уште на два надпревари од поширок ранг. 2015 година ни беше така доста успешна година. Бевме во Дубаи, каде наши 7 представници од Македонија, најповеќето од Охрид. Значи, како центар си се организиравме, а кон нас се приклучија 2 дечиња од Скопје во конкуренција од 2000 деца. Сите се вративме со награди. Највисоката награда на тие надпревари е трофеот, потоа е златната медалја и сребрена медалја и секој дете си добива плюс сертификат за учество. А 2015 година воедно учествувавме и на надпреварот во Загреб во делот на демо презентацијата. Тогаш центарот во Загреб беше многу подоцна почнат со работа отколку ние во Македонија и дечињата да имаат можност да видат што се нуди таа програма и што се можат тие да направат на повисоките нивоа. Веќе надпреварот во Загреб премина во интернационален, доби интернационален карактер. И секогаш гледаме можност да им овозможиме на нашите деца во центарот да не останиме само во Црвен крст Охрид, туку да одиме и надвор од границите на Македонија. Така сега сме во размислување со... Ги наградуваме оние што успеале да стигнат до повисоките нивоа и тоа им го овозможуваме. Па сега ова година ќе видиме која ќе ни биде најпривлечна дестинација заедно со... Во соработка со родителите ќе одбериме, реков, најзаслужната група, ќе учествува сигурно на некој од надпреварите што се организираат, значи и надворот Македонија. Така, надпреварите се чини дека се уште еден поттик плюс за децата, нели да се насочат кон ова програма, кон изучување, кон подготвување? Да, сме имали такви ситуации каде што, така, ќе спадне мотивацијата и се, ама... Наградата и излегувањето на сцена навистина многу значи, се враќаат полни така со живот и со елан да продолжат понатаму и да истраат. Затоа што ви кажам во самиот старт, програмата има резултати, е прифатено децата, само ако навистина се разбере
она насока од страна дадена од страна на инструкторите како треба да се работи. Само ете ќе напоменам сигурно родителите кои што ја следат емисијата што со овие деца што се 4,5 годишна возраст, нормално тие не можат ни да пренесат што се работело на часот. А наша практика е редовно по завршување на часовите да имаме средба со родителите, значи тие имаат плюса од тоа да се внесат и тие во самата програма да ги добијат, да добијат од нас се она што е потребно за да можат да го следат нивното дете и тоа трае некаде до трето ниво и потоа ќе самите ќе кажат ние повеќе не можеме да ги следиме. Ако на родителот му е потребно, не знам колку време се бројот да го внесе во калкулатор за да пресмета одредена сума, детето веќе ќе му ја каже наизуст и таково еден неврзан муабет и средба со родител на дете кој што заврши 10-то ниво, вика секогаш си ја имаме тука при нас, кој ќе треба нешто да пресметаме, таа веќе ќе го има резултатот додека ние го пресметаме. Така, значи многу е важно родителите на почеток, додека дечињата се уште нели мали, во 4-5 годишна, 6 годишна возраст, да ги подржуваат, да им помагаат. Да, јас и секогаш им кажувам, значи во самиот почеток кога ги добива фони обуки, значи и самиот тренер мора да ги помине сите тие нивоа. Бев меѓу првите тренери кои што го комплетираа 10-тото ниво на ниво на Македонија и му викам во неврзан реков разговор со нив, многу се радувам што самата програма ви бара од вас како родители, сакале некеле барем 15-ти на минути да им посветите време на вашите деца, затоа што вистина во ова модерно време на живење некако родителот како да нема доволно време за собственото дете. Така. А родителите како поддршка нели на децата активно се вклучени во извршување на нивните обврски, меѓутоа и во давање некои идеи и сугестии, во што се друго може да се вклучат децата и со оглед на тоа што нели ги обуките се во склоп на ова програма, во склоп на општинската организација на Црвениот крст која што има бројни активности, можеме да кажеме дека е бодечка организација со активности во Охрид, се вклучувате во некои други активности? Да, значи не изоставаме ни една активност што е организирана од страна на Црвен крст Охрид, да не е придружена со ученици од нашиот центар, затоа што поидовна цел е токму да направиме хумани личности од овие дечиња, независно од она што го работиме на часовите, а родителите, нивната подршка ни е особено важна, со многу различни идеи, секогаш им организираме различни содржини на децата. Имаме едно како координативно тело составено од представници од секоја група на родители и сега сум во план да ги повикам истите со идеи што ќе правиме. Секоја група си има своји потреби според возраста и нивото. Ако со групата која е осмо ниво, ќе планираме каде ќе одиме на надпревар. Со другата група имале потреба дечињата од спортски активности, ќе го направиме тоа. Трета група ќе оствариме некоја посета на некое друго место каде што досега не биле, ќе оствариме соработка со друг центар. Значи, идеите се можне различни, ги почитуваме пред се и навистина се наш нераскинлив партнер. И оно што рековме, поддршка во оние групи каде што меѓусебно родителите си контактираат и тие групи се многу поуспешни, затоа што тие си ги разменуваат и самите искуства. Сакав ми тоа да го напоменам како податок дека немаме дечиња само од Охрид, ни доаѓаат и дечиња од Ресен, од Струга. 10-то ниво завршија дечиња од Битолскиот центар. Имаме детенце од Прилеп. Значи, опфаќаме дечиња и од други градови, покрај тоа што и во дел од градовите има вакви центри од Брејно. Брејно, ете, довербата ни ја дали токму нам. Значи, не останува ни една активност која е организирана од Црвен крст да не ја поддржиме. Зелените маички, пошто сме препознатливи, а тука ни е и локалитетот Велестово, кој што еднаш до два пати годишно го користиме,
заедно родители, деца, дали да си одбележиме годишнината, минатата година имавме 5 години од нашето постоење, па им организираме најразлични активности, некогаш и завршните тестови ги организираме тамо, доделувањето на сертификати, значи имаме најразлични содржини и секогаш за, дали тоа за нова година, така си правиме некои креативни работилници. Минатата година изработивме календар и токму од групите кои што ја посетуваат Брено, Брен програмата, направивме за секое дете. Организиравме на ниво на Македонија ликовен конкурс да талентите излезат и на тоа поле, па наши дечиња беа наградени, цртежите изложени во нашиот центар и во Скопје. Значи имаме вистина мощне богати содржини, никогаш не остануваме во рамките на само на Црвен крст Охрид. Имаме своја химна која ја произлезе од ученик кој што ја заврши програмата. Си направивме мелодија, значи препознатливи со децата кои завршија 10-то ниво, им направивме табло. Па сега и тоа ќе ни биде пракса за секој кој што завршува. Па направивме соодветна облика во боите на Брено, Брен, зелено, портокалова так. Боја. И ќе остане траен печат дека тие биле на вистина дел. И најмногу се размислува во делот да овие деца што завршуваат 10-то ниво, да не ни заминат од нашиот центар, туку секогаш наоѓаме содржини и нив да ги вратиме и да ги вклучиме во сите активности, затоа што навистина тие тоа го заслужуваат. И вест на самиот крај од разговорот, би сакала уште еднаш да се навратиме кон оно дека веќе во тек се течат часовите за Брено, Брен програмата? Да, веќе отпочнавме со новите групи. Значи, сите заинтересирани родители, телефонот за контакт е оставен во Црвен крст, може во секое време, од понеделник до петок. Во работно време зборувам од 8 до 16 часот. Ние скоро секоја вечер имаме групи со Брено, Брен. Ги опфаќаме оние дечиња што не одат на училиште, туку одат во градинка и се слободни за време на викенд, а викендите најчесто ги одржуваме часовите за овие деца кои што се во две смени на училиште, но по избор и по договор со родителите. Значи, откако ќе се формира една група, родителите се тие заедно со нас кои што дефинираме во кој термин ќе се држат часовите, значи термините се тие. И веќе сме во тек некаде со третиот час. Ако некој се уште е заинтересиран, она што можеме од нас да го дадеме како максимум е дополнително да се надополнат тие часови, за да може непречено да ја следи групата и она што е постигнато до сега. Така, ви благодарам за гостувањето. Се надевам дека и те гледачите дозна повеќе, иако веќе се сигурно запознаени со Брено, Брен програмата, меѓутоа некако им ја доближивме поблиску ова програма и им дадовме можност да размислат, може би на оние кои што се уште ги немаат. Ако овој период запишено не е февруар месец, значи сигурно, соглед на тоа гледам дека доста имаме најави дека сакаат од февруар да стартуваат, сигурно ќе имаме нови групи. Така, ви благодарам уште ли. И вам исто, на поканата. Почитувани, ви останете со програмата на Одва телевизија и следите на повторно следната недела со нова тема во наша тема.